Штип со пречистителна станица ќе ја спасува Брегалница од отпадни води. Станува збор за проект чие финансирање треба да оди преку средства од ИПА 2 програмата. Пречистителната станица за отпадни води, како што кажав, ќе биде изградена на локацијата Калимерово, со проценет 53.700 популациски еквивалент на површина од околу 4 хектари. Покрај изградбата на пречистителната станица, ќе биде воспоставена и мрежата за водоснабдување, како и канализационата мрежа и инсталациите соодветни до пумпните станици. За да се почне со проектирање на пречистителната станица, претходно беше извршена комплетна проверка на канализационата мрежа во Штип. Беше идентификувано дека системот за собирање на отпадни води во општина Штип е одвоен од системот за атмосферски води. Околу 95% од вкупното население во општина Штип е поврзано на канализационата мрежа. Вкупната должина на канализационата мрежа е идентификувана околу 100 километри. Имаме доста застарени цевки кои што е предвидено да се заменат со нови цевки. Освен во Штип, постапката за изградба на пречистителни станици е почната и во Карбинци и Чешиново Облешево. Но таму се работи за таканаречени биолошки станици и се финансирани од швајцарската влада. На ова поле се работи и во Кочани, каде со околу 20 милиони швајцарски франци, од кои најголем дел се обезбедени како донација, треба да се гради пречистителна станица кај Мојанци и колекторски систем.